Агенцијата за филм на Република Македонија направи контрола во врска со доделувањето средства на овој проект. Средствата биле доделени на продукцијата Јадран филм и сосема накратко требало да направат проект игра на серија Македонија, но во согласно со утврдениот термин, да бидеме прецизни, 4 септември 2017 година, првиот дел од серијалот ниту бил снимен, ниту бил доставен, но парите се префрлени, а парите се 1,2 милиони евра. Вчера на владина седница се донесе одлука дека остатокот од парите, 4,6 милиона евра, нема воопшто да бидат префрлени, а ќе се бара одговорност и за овие пари кои што се веќе префрлени, бидејќи сервисот не бил доставен. Значи, ништо, ниту е снимено, ниту имал некој намера да снима. И дополнително ќе се спроведе истрага и ќе се произнесат и други надлежни институции во однос на оваа ситуација. Исто така ви упатувам во агенцијата за филм на Република Македонија да добиете дополнителни информации за и детали за овој случај.